Не стивнуваат реакциите по одлуката на Специјалното јавно обвинителство да го повлече обвинението за предметот пуч. И денеска ВМРО-ДПМНЕ бараат одговори од Катица Јанева. Помина цела недела од најголемиот скандал во македонската правосудна пракса, кога за прв пат еден обвинител се стави во одбрана на кривично дело, наместо да инсистира истото да биде гонет пред надлежниот судија кој треба да ги разгледа доказите, рече Тимчо Муцунски. Со ова, рече тој, Јанева ја поништи основната причина поради која беше формирано ова обвинителство. Помина цела недела, а Катица Јанева сѐ уште бега и се крие од одговори и одговорност во врска со срамната одлука за де факто аболицијата во предметот пуч. Помина цела недела откако Катица Јанева политички одлучи да ја погази судската пресуда и признанието на осудениот Ѕвонко Костовски, кој, соочен со доказите во предметот пуч, се спогоди за помала казна затвор. Минатата недела Специјалното јавно обвинителство со соопштение објави дека се откажува од обвинението со образложение дека доказите со кои располагаат и наодите од истрагите за случаите Таргет и Тврдина се во спротивност со содржината на обвинителниот акт. Најавија дека прибираат дополнителни докази за целосно утврдување на фактичката состојба за овој случај, кој е централен во аферата со прислушувањето.